Можеме? Почитувани, почнувајќи од денес, па на во наредните три недели, собранието ќе расправа за ребалансот на буџетот за 2022 година. Овој ребаланс е директен доказ за тоа дека Македонија е на рап од банкрот, економски разрушена и спокрадена и земја во која на дневна основа се зголемува сиромаштијата. Државата никогаш немала повисока стапка на јавен долг, имаме највисока инфлација во последните 20 години, огромен недостаток на домашно производство на електрична енергија, најнизок економски раст во регионот, но најкорумпирана власт која за 5 години успеа да уништи сиот институционален капацитет кој се создава во минатото. Да почнеме со ред. Инфлацијата од 12% за месец мај е највисока во Европа со исклучок на балтичките земји кои се граничат со Русија. Овој податок ги демантира пиер економистите од владата дека инфлацијата е целосно увезена. Има и домашен удел во инфлацијата. За пошироката јавност, инфлацијата во рамки на Европската Унија е се уште едноцифрена. Ако ова е податок за мај, колку ли ќе биде за јуни, кога владата ги укина сите мерки и преку ноќ драстично и како никогаш досега поскапеа нафтата, лебот, зејтинот, шекерот, јајцата, месото, оризот и други основни прехранбени производи. Веќе втора недела спремаат некаков пакет мерки, но единствено конкретно што слушнавме е дека струјата ќе поскапува, но овој пат преку блокови. Поради 13 доматинства и криминалот во Елем, кој доведе до помало производство на електрична енергија, сите ќе платјаме поскапа струја. Изгора на се, со ребалансот велат дека инфлацијата ќе била 7,2%. Ова е влада со најголеми неработници. Се сменија десетина министри во економските ресори. Своето незнаење го покажа Зоран Заев, Драган Тевдовски, Нина Ангеловска, Кочо Анѓушев, Мила Царовска, Фатмир Битити, Горан Сугаревски, Крешник Бектеши, Благоја Бочварски, Фатмир Бесими и Димитар Ковачевски. Резултатите нивни се катастрофални и се чувствуваат секојдневно и насекаден из Македонија. Тоа не го велиме само ние, туку и меѓународните економски организации. Ние сме држава во која опаѓа продуктивноста, платите растат со субвенции од државата, јавниот сектор се зголемува, нема нови странски директни инвестиции, нема капитални инвестиции, јавниот долг ги пробива сите граници, а сме земја со најмал економски раст во последните 5 години. Економскиот раст за 2022 година го намалија за 25%, а и сами се свесни дека ни така намален економски раст нема да можат да го исполнат. Во првиот квартал од 2022 година, кога се уште не се осеќаше кризата поради војната во Украина, економскиот раст е 2,4%, далеку пониско од нивното предвидување за 3,2% во текот на целата година. За тоа колку оваа влада не знае, доволно говори фактот што вице-премиерот за економски прашања после 5 години владење на една национална телевизија призна дека главната пречка за изградбата на автопатот Кичево-Охрид е немањето институционален капацитет. Кој ги води тие институции? Кој сноси одговорност што 3000 денови се градат 50 на километри автопат? Организираа економски форум за кој во време на економска криза платија 20 милиони денари и главниот гостин им кажа дека треба да ја подобрат инфраструктурата. Каков срам! Не може да довршат повеќе од пола завршен пат, не може да изградат 10 километри автопат до Косово, не може да го трнат одронот од новиот автопат Миладиновци и Штипа, ќе правеле нешто повеќе. Кого мислат дека лажат? Дека власта нема институционален капацитет, говори реализација на капитални расходи. 20% за 5 и повеќе месеци. Со ребалансот повторно се кратат најпродуктивните трошоци, овој пат за 100 милиони евра. И така намалени нема да ги реализираат. При најавата за ребалансот најавија дека скратиле 200 милиони евра непродуктивни трошоци. Добро луѓе, зошто воопшто ги стававте во првичниот буџет? Од 2020 сме во криза и цело време викате дека се скратени тие трошоци. Во суштина со овој ребаланс кратите од развојот на државата. Политиката купи ден продај уште еднаш се покажува на дело. Македонија е задолжена како никогаш досега. До крајот на годината јавниот долг ќе пробие нов плафон 8 милиарди евра. Со месеци водите преговори со ММФ за кредитна линија која покрај нас ја бараат Панама и Мароко. Се наоѓаме во група на земји кои имаат најголем пораст на јавниот долг во период од пред корона кризата до денес. Се радувате на инфлацијата затоа што така ќе се намали процентот во однос на БДП, процентот на долгот тука зборуваме. Генерации и генерации ќе го плаќаат економското цунами кое се случува во моментов. Почитувани, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за обнова на Македонија поднесе 174 амандмани преку кои ќе се обидеме барем малку да го подобриме секојдневието на граѓаните.
При креирањето на амандманите се водевме од три приоритети. Вистинско стимулирање на економијата преку капитални инвестиции кои се остварливи, помош на граѓаните и стопанството во овие тешки моменти и спречување на расипничкото трошење на парите од страна на власт. Како позначени можам да ги одвојам амандманите, кои што се побарање на ССМ и КСС, намалување на акцизи и ДДВ на горива, ослободување од ДДВ за храна како и финансиска подршка за фотоволтаични и соларни системи за домаќинствата. Со оваа власт на ДУИ и СДСМ кризата ќе се продолбочува, бидејќи тие се извор на кризи. Со ребалансот ништо нема да се промени на подобро, напротив, Македонија ќе продолжи да тоне уште повеќе. Затоа потребни се предвремени парламентарни избори час поскоро за доброто на граѓаните, државата, стопанството, младите, земјоделците, пензионерите, просветните, здравствените, образовните работници и секој еден човек. Ви благодарам, доколку имате прашања, повелете. Така, ние пред да ги поднесеме амандманите имавме доста консултативни средби со коморите, синдикатите и организациите кои што изразија желба да се сретнат со нас. Во овие 174 амандмани, покрај тоа што ќе има проблеми кои што ги дефинираат секојдневниот живот на граѓаните од аспект на локални проблеми, имаме амандман кој што треба да изнајде средства за линеарно покачување на платите по барањето на ССМ. Исто така имаме по барањето на КСС финансиска помош на сите вработени од приватниот сектор и како ослободување на ДДВ или доста средства кои што државата треба да ги ослободи кон стопанството и кон приватниот сектор. Ова се барања, како што кажав, од коморите и синдикатите, така да очекуваме владата да се искачи над ситуацијата и да ги прифати овие амандмани. Се надевам дека ќе биде така, затоа што, како што сум известен, 174 амандмани се на ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, 28 се на Алијанса на Албанците, а власта поднела само два. Така да се надевам дека целата опозиција заеднички ќе дебатира и ќе ги подржи овие амандмани, без разлика за каде се и без разлика за која цел се предвидени. Така, ние очекувавме веднаш регулаторната комисија да препорача и со одредени мерки да им наложи на овие кои што произведуваат електрична енергија да го зголемат производството, а не да го кријат поскапувањето кое што ќе се движи над 30% за одредени доматинства во некакви блок тарифи. Може да се види дека првата тарифа, односно она од 250 до 400 киловати чинам, најголем дел од доматинствата и ја надминуваат, што значи дека најголем дел од доматинствата во Република Македонија ќе бидат водени како мали потрошувачи од аспект на индустрија. На овој начин само ќе растат цените, само ќе се зголемува инфлацијата, а нема да се помогне ништо на доматинствата. Така да ние сметаме дека најдобро што може да го направат луѓето од енергетскиот сектор да си поднесат оставки, да дојат луѓе кои што знаат да го управуваат тоа. Затоа што таа неспособност ја платиат граѓаните и стопанството, кое што сметки за струја е зголемена од 4 до 5 пати. Не, ова е одлука на регулаторната комисија како орган кој што е надлежен за регулирање на цените на енергентите и на водните услови. Ви благодарам.